Стотици илјади граѓани плаќаат виртуелни долгови за комунални услуги старији по една декада, а на кои им се наталожуваат огромни камати за плаќање. Обвинуваат дел од здруженијата кои се залагаат за целосен отпис на долговите пред 2014 година. Велат, се наплаќаат долгови од пред 25 години, појаснувајќи дека тоа е така поради еден спорен член од Законот за извршување, за кој тврдат дека е намерно метнат во 2009 година. Побара од Уставниот суд преиспитување на застареноста на долг на физички лица, односно на членот 10 од Законот за изменување и дополнување на Законот за извршување. Фидбек од собранието во контекст на овој член, ниту фидбек од страната на, ниту повратна информација имаме од страната на Министерство за правда, ниту од страната на собранието, значи во собранието ние ли го изнесовте тоа, немаме никаков конкретен одговор на оваа проблематика. Затоа и го поднесуваме ова на Уставен суд, токму затоа што проблемот е многу голем и никој не се занимава со ова. Може би стотина илјади правници во државава, не едноставно не подигнуваат иницијатива. Посебно оние правници кои се вработени во државни институции, кои се вработени дели во Министерството за правда, сериозно, правници кои се вработени по судовите. Чува треба се покрене, доставно ова е срамота, ова е тројански конј, ова е кукавичко јајце внесено поради создавање на финансиско робство. Тие не се согласуваат со законското решение што го предложија пратениците од власта и опозицијата. Со тој закон се предвидува да се отпишат само каматите пред 2011 година. Велат, време е власта да застане на страна на граѓаните и да ги исполни детените ветувања. Не може сметка од 25 години сега некој да му плаќа на некого. Некој што спијал, некој што бил неспособен во власта сега народот да плаќа. Народот е при крај со своето трпение. Ако некој не свати сериозно, јас кажав еднашка, меѓутоа сега ќе почнеме стварно сами да се браниме. Значи, ваков преседан мора да се прекине и на ова мора да се стави крај. Бараме од оваа власт ова да го стави на седница на дневен ред и да го преизгласа закон како што треба да биде, а не вака во корист на монополите. Здруженијата најавија дека ќе побараат од премиерот Заев да достави препорака до јавните предпријатија за отпис на каматите на заостанатите долгови, а потоа ќе побараат во закон да влезе и отпис на долгови од банкарски кредити земени во 90-те години. Владата пред месец и пол излезе со законски решенија, кои пак се во собраниска процедура за кои се намалуваат тарифите на нотарите и на извршителите од 50 до 90%. Бришењето на долгови во земјава се случи во 2014 година, кога и се спроведе мерка за отпишување на долговите на социјално ранливите категории. Тогаш беше избришан долг од речиси 30 милиони евра. Компаниите кои пак го избришаа долговите за возврат добиаа даночно олеснување.